Пандемијата никако не стивнува. Повторно растат бројките на заразени и починати, лекарите преморени, но граѓаните и натаму недисциплинирани. Во Тетовско на големо се прават свадби, прослави, веселби. Само во изминативе две недели затворени се 6 угостителски објекти. Ќе платат казна и повторно истото прекршување, велат во Државниот пазарен инспекторат. Последната затекната прослава или свадба беа затекнати 50 на гости. Сите беа жени и истите го напуштија објектот, односно прославата се прекина, додека на предходната беше прекината свадба од над 100 гости. Случувало да еден објект, ако не го почитува законот повеќе пати, па повеќе пати е затворен и по истекот на времето за кое што е затворен и по исплатата на прекршувачните платни налози истиот си работи. Притисокот пак врз Тетовската клиничка болница е се поголем. Бројот на заразени секој ден се зголемува. Лекарите стравуваат дека не очекува уште полошо. Еве вчера имало од 8 до 7 имало 100 пациенти амбулански прегледни. Така да ова е некоја најава за следните денови или па двете недели што ни доаѓа дека очекуваме зголемен број на пациенти. Што се однесува до ова што е сигнификантно зголемување на бројот, на вистина е сериозен знак дека не очекува уште полошо. Така да би било добро да се преземат и дополнителни мерки. За сега има слободни места, но ако бројките вака растат, сместувачките капацитети повторно ќе бидат проблем. Модуларната болница нема абер да се пушти во употреба. Најавена дека ќе биде пуштена во употреба уште во јануари, но еве веќе изминува и март, а вратите на модуларната болница во Тетово се уште се затворени. Недостасува да се постави струја, вода, централен систем за кислород. Надлежните немаат конкретни одговори кога болницата ќе ги прими првите пациенти.